Во многу брз рок очекувам да започне интензивно овој процес на прочистување или зајакнување на одговорноста на судството. Мислам дека зајакнување на одговорноста во судството е подобро објаснување на терминот прочистување. Тоа сега свесно ја менувате таа фраза или? Не само ја да објаснувам. Инаку ќе остане прочистување. Да. Секако... Вие во една ваша изјава ќе кажете во 100 дена од мандатот со нашите партнери Стручната фела ќе утврдиме модел кој ќе обезбеди ефикасно и обективно прочистување на судството. Останувате на оваа пределба? Останувам на таа изјава. Во првите 100 дена? Во првите 100 дена ќе имаме модел по кој што тоа ќе се спроведува. Да. И токму на тоа и работиме во моментот. Затоа и е важно сите да земат учество во овој процес. И Врховниот суд и судскиот совет, особено судскиот совет и советот на јавни обвинители, како директно одговорни за спроведување на овој процес, Државната комисија за спречување на корупцијата, Сдруженијето на суди и Сдруженијето на обвинители и сите останати комори кои што можат да придонесат во општиот впечаток. Се гледаат ли контурите на моделот? До сега, она што го знаеме и што е ставено на ХРТ и во владината програма и во мандатното писмо, е утврдување пред се на имотната состојба и потеклото на имотот на секој судија и обвинител преку Државната комисија да за спречување на корупцијата и анализа на оние случаи 5% по случаен избор, но и на оние случаи кои што застариле, по која основа застариле, дали таму има можеби намерно непостапување на судиите или на обвинителите и тоа ќе биде првата, да речам, првиот филтер или првиот чекор. Мислам дека главната цел ни е да течат случаите брзо, ефикасно, со определена динамика која што ќе си определат судиите, но која што нема да има тактизирање, како што немаше тактизирање со брзината на случајот Рекет, како што немаше тактизирање со брзината на случајот со Владимир Панчевски, така да нема тактизирање со ниту еден друг случај и работите да се расчистуваат брзо и ефикасно, секако, согласно законот. Значи, ќе се случува прочистување во рамките на постоечките закони, и постоечките институции, нови адхок тела нема да се формираат. Основната идеја е да се движиме во постоечката законска рамка. Меѓутоа, што ќе произлезе како краен план од консултациите, ќе видиме на истекот од 100 дена. Јас не би ограничувал од сега дали ќе има или нема да има комисија или нешто друго во таа насока, но ние поаѓаме од целите, не од методите. Главната цел ни е да се расчисти со оние делови од правосудството каде што е нешто видливо погрешно, каде што има видливи случаи на заташкување или на евентуална корупција, тоа да го препознаеме и со тоа да расчистиме, за да можеме да внесеме и нови сили во судството преку Академијата за судии и јавни обвинители, но исто така за да можеме да им овозможиме на сегашните професионални, искрени и чесни суди и обвинители да се работат својата работа како што треба. Тоа ни е целта, поаѓајќи од тие цели ќе направиме модел кој што пред се идејата е да се движи во постоечките законски рамки, доколку се утврди потреба за нешто друго во текот на консултациите и во текот на разговорите со представниците на Европска унија, бидејќи сакаме Европската унија да не биде партнер во овој процес.